Добре дојдовте во темата на неделата. Овој пат за менаџирањето со отпадот. Ќе го следиме ли развиениот свет и ќе рециклираме или ќе се затрупаме во отпад? Германија е рекордер. 2/3 од отпадот во таа земја се рециклира, а слично е и во други развиени држави. Европската Унија постави цел до 2025 година 55% од отпадот треба да се рециклира. Македонската практика засега е катастрофална. Од околу 800.000 тони отпад годишно, само 8% се рециклира. Сепак има и позитивни примери. Од отпад на хартија до табли за јајца. Оливер Тасевски од Мид Груп компани од Куманово ни го објаснува целиот процес на производство на табли за јајца од рециклирана отпадна хартија. Неговата фабрика е една од ретките, ако не и единствената во Македонија што произведува финален производ од рециклиран отпад. Најголемиот дел од отпадот за рециклирање од Македонија се извезува во земји каде што има фабрики кои што потоа од таа суровина произведуваат готови производи. Тасевски вели дека откупуваат стара хартија и картон кој потоа го мелат и го мешаат со вода. Таквата пулпа низ цевки се носи во машина со калапи каде што се прави финалниот производ. Оттаму таблите влегуваат во сушарата од каде што излегуваат речиси готови. Последната фаза, односно пеглањето под преса на готовите табли се прави рачно, пошто им се лепат соодветни етикети. 30-тината вработени дневно рециклираат 3,5 тони отпадна хартија и произведуваат 50.000 табли за јајца. Тасевски апелира да се подигне јавната свест и кај граѓаните и кај фирмите дека отпадот треба да се селектира за потоа да може полесно да се собере и повторно да се користи. Секогаш каде и да појдеме, гледаме дека насекаде има отпад, а јас доаѓам у ситуација да имам недостаток на репроматеријал. Официјалните податоци покажуваат дека ова е само мал дел од создадениот отпад во Македонија. Според податоците на Државниот завод за статистика, во Македонија годишно се создаваат скоро 800.000 тони комунален отпад. Од нив на депониите пристигнуваат околу 630.000 тони, но само мал дел од тој отпад, односно околу 8% се рециклира. Европската Унија постави за цел до 2025 година да се рециклира 55% од вкупниот комунален отпад и 65% од отпадот од амбалажа. Македонија си постави цел до наредната година да рециклира 60% од отпадот од амбалажа. Пакомак е најголемата компанија во земјава која собира амбалажен отпад за рециклирање. Во Македонија годишно се создаваат околу 100.000 тони амбалажен отпад, а 35% официјално завршува на рециклирање. Ико Брдаровски вели дека ако се земе предвид и собирањето на диво, проценките се дека се рециклира околу 50% од отпадот од пакување. Јавно комунално предпријатие, Кочани, Битола, Гевгелија, Штип и така натаму, со специјализирано возило да ги сервисира нашите контејнери, да собира пластиката, хартијата, стаклото, бидејќи ние постојаме такви контејнери во тие градови, и на крај на месецот да пријави дека од тие контејнери собрале толку и толку амбалажен отпад. Тоа, за жал, освен во неколку градови во Македонија, во 1, 2, 3 града, не функционира бидејќи јавните комунални предпријатија немаат можност, значи не се способни тоа да го работат. Германија е рекордер според рециклирањето на отпад, каде што се рециклираат 2/3 од создаденото ѓубре. Над половина од создадениот отпад во Европа се рециклира уште во Австрија, Белгија, Холандија, Словенија и во Швајцарија. Најлошо од овој аспект во Европската Унија стои Малта, каде што се рециклира помалку од 7% од отпадот, а под 20% се уште Грција, Кипар и Романија. Дека не мора за се да се чека од државата, пример од Нигерија, како рециклирањето од ентузијазам може да прерасне во профитабилна компанија. Имено станува збор за менаџирање со отпадот на многу локално ниво по принципот нешто за нешто. Селектирање на отпадот за бодови, кои потоа можат да се заменат за пари, храна или други потреби. Нигериска компанија за рециклирање доби меѓународно признание за иновативност во врска со заштитата на животната средина во Лагос. Компанијата која собира пластика за рециклирање беше наградена од фондацијата Крал Бодуен за особен придонес во развојот на африканскиот континент. Вис Сайклерс започна со работа пред 6 години како ентузијастичка иницијатива,
а сега сервисира околу 17.000 домаќинства во предградијата на Лагос. We cyclists started with just one bicycle, going from house to house, collecting plastics, and just getting this kind of award. The significance of it is, it's a dream come true for us, and it's going to open up a lot of doors. Нигерискиот мегаград Лагос генерира огромни количества отпад, односно околу 21 милион жители генерираат десетици илјади тони ѓубре секојдневно. Ви Cyclers најнапред собирале отпад од сиромашните, давајќи им бодови кои потоа можеле да ги заменат за пари, храна и други домашни потреби. Денес луѓето сами носат отпад за рециклирање во складиштето. Компанијата потоа отпадот го пресува и им го продава на фирмите за рециклирање. Африканскиот координатор на фондацијата Крал Бодуен, Херф Лисоа, вели дека за наградата имало 244 кандидати, но и комисијата била импресионирана од работата на Ви Cyclers. They were developing very effective and very local based solution for a huge problem, a huge challenge, waste management. 15% од вкупниот отпад е пластика, па има огромни можности за рециклирање, сметаат во Ви Cyclers. We're hoping for a day where we're going to have a circular economy, where the waste that we generate is recycled and used to create new packaging. Во некои други земји во Африка, како на пример во Кенија, не постои организирано собирање на отпадот, а пластични шишиња за еднократна употреба има расфрлани насекаде, па дури и во дипломатскиот дел на Најроби. Организирано рециклирање нема, па Кенија во 2017 целосно забрани користење на пластични кеси, а сега планира да забрани и употреба на пластични шишиња. Тоа беше се во оваа емисија во која говоревме за потребата од рециклирање на отпадот. Нашите содржини можете да ги следите и на социјалните мрежи, како и на YouTube. До гледање.